Ниту еден од директорите на болници кои незаконски си ги покачиле платите и си исплаќале фиктивни дежурства ги нема вратено парите во здравствената каса. Незаконските исплати на плати ги утврди Фондот за здравствено осигурување лани откако направи контроли во 37 јавни здравствени установи. Заклучно со 31.12. ниту една јавна здравствена установа не ги нема повредна прекумерно исплатените надомести плати и што и да е. Ние немаме направено повторна контрола, меѓутоа знаеме дека нема направено поврат. Ова е уште една прилика да потсетиме дека нивото на дисциплина и почитување на законите, регулативата во колективните договори и во надоместите мора да постои, бидејќи има кршење на двете страни во прекумерно користење, меѓутоа има поединечни и во ускратување на одредени права. Од фондот најавуваат нови контроли, во кои директорот вели дека тогаш ќе бидат изречени и казни. Не ќеме да казнуваме, тоа е последното нешто, меѓутоа сакаме да воспоставиме систем каде што тие што не ги кршат правилата и регулативите треба да бидат наградени и поттикнати со понатамошни подобрувања. Освен незаконско покачување на платите на директори, во последните контроли од фондот беше утврдено и недостиг на лекови за болка во итната медицинска помош, незаконско наплатени здравствени услуги, како и неправилно фактурирање трошоци кон Фондот за здравство.